Сказна за Вилен, Глигор Поповски. Дедо се знаел. Приказните живеат многу повеќе и од најстарите луѓе. Во нив и во сеќавањата продолжуваат да живеат многумина луѓе што живееле во далечни од амнини. Да пуштиме една стара, прастара приказна да ни ги шепне своите сеќавања. Одамна, многу одамна, во едно малечко планинско село, живееше добриот старец Езнаел. Тој знаеше се што можеше да се знае во тоа старо, прастаро време. Беше прочуен надалеку и нашироко и почитан на секаде и од секого. Живееше тој долги години исполнети со добрина и работа. Кога веќе сосем беше остарен, дедо Сезнаел беше подгрбавен и кога одеше се подпираше на два стапа. Коса, речи си, немаше. Имаше уште понекое бело, пребелено влакно на душите и на тило. Но со белите долги мустаци и со брадата што му допираше до појас, личеше на волшебник. Беше стар 100 години и повеќе имаше, па очите не му гледаа добро и одвај ги разпознаваше луѓето. Живееше на крај село, во мало кукиче, среде широк, од секаде убаво заграден двор. А во тој зелен, широк двор, крака стотици кокошки, гака гуски, дзунеа пчели и весело скока питоми зајаци. Дедо Сезнаел имаше и две кози. Друго ништо немаше, но со тоа што го имаше, живееше сосем добро. Приказнава не памети како се викало селото. Се распрашував на секаде, го слушав шепотот и на други приказни, барав по стари книги и записи, но ништо не открив. Јас би можел слободно да го именувам селото, да му најдам некој убаво име, но сакам да му останам верен на она што го раскажува старата приказна за дедо Сезнаел. Па го пренесувам само она што го кажува таа, а во неа се вели и ова. Селото имаше 30 куки и беше сместено на благите падини на зелената планина. На селото извираше бистро, полноводно поточе, кое во рамнината се претвораше во малечка брза река. Сосем близу по целото, низ издолжената рамнина, поминуваше широк кираджиски пат. Потаму приказната си спомнува. Дедо Сезнаел беше прочуен надалеку и на широку и мнози на патници скршнуваа од широкиот кираджиски пат, доаѓаа да го видат, а и да го распрашаат за се што знаеа, да му ги раскажат своите маки и јадови и да побараат совет од него. А дедо Сезнаел знаеше многу, зашто на млади години беше ја пропатувал целата земја, беше научил се што можеше да се научи и беше видел се што може да се види. Ги имаше изодено и земјата на сончевиот изгрев, и земјата на сончевиот заот, па земјата на вечниот снег, царството на мракот, царството на соништата, и каде ли уште не. Навечер, кога сонцето зајдуваше за зелената планина, кога за тој ден и кираджиите веќе беа изврвеле по патот, кога кокошките, гуските, зајаците и пчелите се смируваа, во дворот на дедо Сезнаел се собираа стари, млади и деца да ги слушаат неговите убави, преубави приказни. Тоа беа приказни низ кои тој го раскажуваше своето богато животно искуство, во кои опишуваше далечни земји. Од овие приказни, неговите слушатели можеа да научат многу нешта. Понекогаш, кога беше одморен и добро расположен, дедо Сезнаел раскажуваше толку привлечно, та луѓето забораваа на спиење и ги разденуваше во неговиот двор. Така раскажува приказната за него. А немаме причина да се сомневаме дека сето тоа не е вистина. Приказната го кажува и ова. Дедо Сезнаел имаше еден сосед по име Нако, а тој Нако имаше 12 годишен син со убаво име Вилен. И ете, приказната што ќе ја читате понатаму раскажува за детето Вилен, а дедо Сезнаел се спомнува само овде онде.
Вилем беше добро дете, ни полошо ни подобро од другите добри деца. Ги слушаше мајка си и татка си, работеше се што ќе му се речеше, не знаеки ни со збор да се спротистави за нешто. Беше значи молчелив и повлечен во себе. Имаше тој мало сестриче, црнокосо и убаво, по име Вина. Татко им беше сиромав и со тежок труд успеваше да ги прехрани своите деца. Тој се надеваше дека еден ден, орајки ја својата нива, ќе искупа грне жолтици, па ќе купи убави нивије, убави лозја и ливади и за секојаш ќе ја фрли сиромаштијата од врат. Вилен многу сакаше да му помогне на својот сиромав татко, ама не знаеше како. Сиромаштијата, загриженоста на татко му, тагата во погледот на мајка му, мощне тежеа врз неговите врз неговата чувствителна душа, па затоа беше толку затворен и молчалив. И Вилен беше меѓу оние што секоја вечер ги слушаа чудесните приказни на дедо Сезнаел. Тој доаѓаше прв, а си одеше меѓу последните. Толку убаво знаеше да се занесе во приказните, па си представуваше дека чекори по незините, па си представуваше дека чекори по незнајни, далечни патишта и краишта, голем, среќен, ослободен од сите грижи и теглила. А кога меѓу слушателите на дедо Сезнаел немаше постари луѓе, ами само деца, Вилен се осмелуваше кратко да праша. Дедо Сезнаел, каде преспи во сонцето? Дедо Сезнаел, што има за зелената планина? И уште многу други прашања му упатуваше на мудриот старец. А дедо Сезнаел ја разбираше неговата љубопитна душа, па тенко, натенко му раскажуваше. Една вечер, стариот дедо Сезнаел раскажуваше ваква приказна. Си бил некој сиромав човек, најсиромав на сиот свет. И ако имал нешто да облече, не било негово, а бил пет пати погладен од ошто си. Среќата не го имала на ум и никогаш не му помагала, иако тој работел денонокно. Но еднаш човекот сонувал убав сон и му се сторило дека слуша некаков глас. Ке бидеш сиромав се додека не појдеш до големата река. Таа река е далеку, далеку на исток, и кога одиш кон неа, не треба да ги броиш ни чекорите ни деновите што ќе поминат. Кога ќе дојдеш до големата река, треба да го најдеш местото каде што дзуницата пие вода. Па да се напиеш и ти вода од реката во моментот кога таа пие. Потоа, што ќе посакаш, ќе имаш. Само едно внимавај, не смееш да се натопиш во водата, зашто веднаш ќе се претвориш во некое животно. Ете, такви зборови слушнал во сонот најсиромавиот човек на светот. Потоа се разбудил, но до утрото не склопил очи. Размислувал за сонот и чекал да се раздени. Само што не зазорило, само што првите петли го најавиле доаѓањето на новиот ден, човекот станал и трнал на исток да ја бара големата река каде што дзуницата пие вода. Не се знае колку чекори пречекорил, колку денови и ноки оставил зад себе, додека стигнал на брегот на големата река. Бил преморен, ги исцедил од своето слабо тело и последните капки сила. Му се спиело, но не смел да заспие, зашто времето се наоблачило, почнало да врне, а дзуницата чека негде зад облаците да запре дождот, да се распукаат облаците и заедно со сончевите зраци да се спушти на реката. Врнело цел час, кутриот човек се тресел од студ. Мокар како глушец, но не смел да се засолни нигде, за да не ја испушти дзуницата. Најпосле дождот престанал, облакот се распукнал, а дзуницата, како некој шарен дијамански гердан, се истегнала преку облаците и се спуштила во големата река. Го забуцала својот лак крај една карпа на стотина метри од човекот. Тој зарадуван се стрчал, скокнал на карпата што била малку внатре во реката и се наведнал да пие вода. Голтнал само две голтки и брзо прозборил. Пари, многу пари. Во истиот миг
сетил како джебовите му се полнат со жолтици, а торбата што ја носел преку рамо станува тешка, претешка. Човекот, ошумоглавен од радост, брзо направил еден чекор за да скокне од карпата. Но таа била лизгава, тој преморен и невнимателен, а торбата и джебовите тешки, па се лизнал и паднал во реката. Завчас се претворил во голем мустаклес сом и се нурнал длабоко, длабоко во тињата. Жолтиците од джебовите му се растуриле по речното дно, а торбата заедно со сите пари паднала на дното. И ден денеска таа лежи закопана во тињата. А сомот досега или умрел од старост, или пак паднал во мрежата на некој рибар. Дедо Сезнел се протегна, си ја помазни келавата глава и рече: Сум ја слушал оваа приказна одамна. Ми ја раскажуваше еден пријател крај брегот на една река. А тој ја слушал од деда си, дедо му пак од својот дедо. Мошне стара приказна, но мора да има и вистина во неа. Беше веќе доцна. Месечината со половина рок ѕиркаше одзад големата зелена планина, паѓајки полека зад вишниот срт. Помалку и последниот месечински зрак згасна на темното небо. Луѓето се разотидоа по своите домови, носејќи ја со себе и необичната приказна. Вилен остана последен. Тој се доближи до дедо Сезнел и тивко праша: Вистина ли е, дедо? Вела дека било вистина, дете, одговори дедо Сезнаел, па подпирајки се на двата стапа, полека тргна кон својата кукичка на починок. Вилен долго време не можеше да заспие. Во ушите наметливо му бучеа зборовите: Ако се напиеш од реката каде што пие дзуницата, ќе имаш се што ќе посакаш. Пред очите му излегуваше торбата жолтици, што сега покриена со тиња лежи негде на дното на големата река. Се вртеше лево, десно, но никако да заспие. Си мислеше на тоа што би посакал кога би се нашол на местото каде што дзуницата пие вода. Првин ќе посакам еден убав конј, со златна узда и седло од црма. Потоа убава куќа и тоа на врв зелена планина. Куќата да биде од златна стреја и широки одаи, украсени со злато и сребро. Таму ќе живеам, татко ми, мајка ми, вина и јас. Ќе посакам за сите убави облеки, ќе седам во градината пред куќата, а крај мене ќе пеат славеи, ќе брмчат пчели, цвекињата ќе шират прекрасни миризби, а јас ќе се лулам на златна лулка. И занесен во своите полетни размислувања, Вилен несетено заспа. Патот до големата река е долг. Првата виделина на денот веќе го осветлуваше небото. Зад источните планини сонцето го најавуваше своето црвено доаѓање. Селото уште беше во сон, кога Вилен со торбичето прекурамо се спушти удолу и излезе на широкиот кираџиски пат. Се сврти кон сончевиот изгрев и зачекори на исток. Мислите му беа напред, кон големата река, од која дзуницата пие вода, но срцето уште му беше дома меѓу своите блиски и сакани. Кога стигна до мостот на крајселската брза бистра река, се запре и се сврти кон своето село. Првите сончеви зраци веќе ги осветлуваа црвените покриви на селото, кое оттука личеше на убава незаборавена слика. Му беше тешко што го напушта родното село, своите блиски и очите му пливаа во солзи. Го крстоса со поглед селото одгоре додолу, одлево надесно, па се сврти и со брзи чекори го помина мостот. Чувствуваше силна потреба уште еднаш да се сврти, уште еднаш да го прегарне со поглед своето мило село, но се плашеше да не се расколеба и да се врати, па забарза по широкиот кираџиски пат. Одеше цел ден, совладувајќи ја машки првата умора. По патот се несретна ни жива душа.
како да беа изврвеле сите кираджии, ни еден не останал по широкиот кираджиски пат. А во квечерината, кога сонцето веќе заминуваше на спиење за строгите, за сртовите на зелената планина, Вилен застана на една височинка, ја спушти торбичката на земи и се сврте назад. Далеку, далеку на запад се издигаше завиткан во синјак врвот на зелената планина. Подгрејан од зајди сонцето, тој изгледаше мокен и волшебно убав. Вилен стоеше загледан во планината. Таму негде во синилото е и моето село, прошепна натажено. Татко ми, мајка ми и сестричката Вина се грижат за мене, и од очите му потекоа солзи. Срцето го болеше што не им се јави, но ако им ја каже својата намера, тие немаше да го пуштат, ни тој долг неизвесен пат. Тие немаше да го пуштат на тој долг неизвесен пат. Ке се вратам и ке ве зарадувам, мили мои, тивко изусти тој, па се наведна, ја зеде торбичката и пак забрза по патот. Денот измина, во близината нигде не се гледаше село или колиба каде што би можел да преспие. Уште не беше стемнето сосем, кога крај патот најде на едно изворче. Наоколу имаше изгазено сено, згаснати огнови што зборуваше дека на ова место често ноќеваат кираджи што ноќта ќе ги затече напад. Вилен се надеваше дека и вечерва тука ќе наминат некои задоцнети патници, па реши дека ќе биде најзгодно тука да преноки. Седна крај изворчето, извади од торбичето парченце црн ржен леб и сладко го гризна првото залаче. Парченцето, што го скрши, брзо му исчезна од раката. Но тој веќе не посегна по торбичето по ново парче, зашто мораше да го штеди лебот. Се напи со дланка студена водичка, па присобра суво сено и го распосла под стеблото на едно дрво, легна врсеното, ставајќи го торбичето под глава. Долго остана со отворени очи. Ги слушаше шумолењето на лисијата, жуборот на изворчето, слушаше некои таинствени шумови од кои потреперуваше, зашто замислуваше дека се знаци на некаква опасност, но премногу беше уморен, па и не сети кога заспа. Изутрината првиот сончев зрак го погали по лицето и го разбуди. Вилен стана, збунето разгледувајки наоколу. Не можеше да се сети каде е и зошто е тука. Но полека се расони и ги подреди во свеста сите доживувања од предходните денови. Се размарда малку, се изми од изворчето и зачекори по широкиот кираджиски пат на исток, кон големата река. Патем среќаваше кираджии, кои зачудени го гледаа детето што само чекори по патот. Вилен ги прашуваше за големата река, а тие креваа рамења, не знаејќи да му одговорат. Еден од кираджиите, дали од љубопитство, дали од сожалување, се заинтересира за детето. Каде патуваш, малечок? Ја барам големата река. А што бараш на таа река? Колку што можеше накусо, за да не губи време, Вилен му објасни. Потоа го замоли, ако поминува под зелената планина, да скршне низ неговото село, па на татко му и на дедо Сезнаел да им каже дека тој тргнал да ја бара дзуницата што пие вода на големата река и да не се грижат за него. Кираджијата му вети дека ќе им јави и му посака добар пат. Напладне, уморен и изгладнет, Вилен запрека е крај една воденица. Воденичарот пристар човек со добродушно лице, бел од брашното од глава до пети, седеше пред воденицата и нешто делкаше со секира. «Добар ти ден, чичко воденичаре», го поздрави Вилен. «Кој си ти?» праша воденичарот. Вилен седна на едно трупче крај него, па откако со рака ја избриша потта од челото, му раскажа од каде е и кај оди. Потоа го праша дали знае да му каже како да дојде до големата река. «Не знам, но сум чул, има таква река. Но колку време треба да се стигне до неа, не знам. И ова рекиче што ми го врти витлото, може би се влева во неа. Кога би знаело да збори, би ти кажало», рече воденичарот и се замисли. Помалку пак продолжи. «Седи, одмори се,
да те погледа малку, ме подсекеш на мојот Ладе. На исти години сте, ех, воздивна воденичарот. Што му се случило на твоето дете, чичко? Праша Вилен. Не знам, еден ден тргна палавкото мој да види до каде стасува ова наше рекиче, тргна и не се врати веќе. Јас не го пуштав, но не ме послуша, избега и од тогаш го нема. Помина цела година, а од него ни трага ни глас. Но јас го чекам, се надевам и верувам дека еден ден жив и здрав ќе ми се врати. Може би тој ја бара негде големата река, рече Тивко Вилен, па бркна во торбичето, извади тврд леп и почна да јаде. Си огладне лубаво, а? Со топлина во гласот го праша воденичарот. Гладен сум, одговори Вилен. Воденичарот стана, влезе во воденицата, а по минутка две се врати, носеки цел леп и заструк со сирење. И јас сум гладен, рече, ќе ручаме заедно. Лебот беше мек, пченичен, сирењето убаво, така што Вилен сладко се најаде. Лебот и сирењето што им преостана, воденичарот го собра во торбичето на Вилен. Ке ти се најде, со празна торба не се оди на пат. Вилен стана, топло заблагодари за ручекот, па си го продолжи патот. Во земјата на лошиот Бау. По долго напорно патување, Вилен се најде на пат што водеше ни шума и не прилегаше на широкиот кираџиски пат. Но се сеќаваше кога скршнал од главниот пат, не се сеќаваше кога скршнал од главниот пат и како. Но си помисли дека може би овој пат води напреку до главниот, па продолжи да оди по него. Беше приквечер кога стигна до една висока порта што го затвораше патот. На неа пишуваше: тука почнува земјата на Баул, забрането минување на луѓе, животни и прелетување на птици. Ке тргнам лево и ке го заобиколам високиот зид, си помисли Вилен и тргна покрај зидот, пробивајки се низ гармушките. Кој знае колку време одеше, а никакви знаци немаше дека зидот наскоро ќе заврши. Ке се вратам, ке тргнам вдесно и така ќе заобиколам земјата на Бау, си помисли детето и колку што можеше брзо зачекори назад. Но кога стигна повторно пред високата порта, веќе се стемнуваше. А Вилен веќе немаше ни сили, ни желба да се пробива низ гармушките и да се гребе низ боцливите трња. Седна на еден камен крај портата да здивне и да размисли. Темнината полека завиткуваше во непродзирна шамија се што беше наоколу. Само високата порта на чуден начин ги собираше последните трошки на дневното светло и зрачеше некаква морничава белина. Низ телото му поминаа трпки. Овде е страшно, си помисли се стресе. Се обиде да стане, но нозете му подкликнуваа, како да беа оковани. Наоколу владееше чудна, злокобна тишина. Никаков звук, никаков знак на движење на живот. Вилен сети како срцето забрзано му првка, како на преплашено пиленце. Студени зрнца пот му го посипаа челото. Ке се обидам да влезам низ портава. Може би таму има луѓе што ќе ме пуштат да преспијам кај нив, си помисли. Сомака се исправи и се дотетерави до тешката порта. Се потпре на неа и почна да удира со тупаници по дрвото. Дали од тоа што се налегна на портата, дали од некоја друга причина, портата бешумно се подотвори и Вилен се вовлече низ неа. Бавно тргна напред, не се гледаше ништо и тој се буткаше од дрво в дрво, од грмушка в грмушка, паѓаше, стануваше и пак упорно се тетереваше напред. Крај едно дрво падна и веќе немаше сила да продолжи напред. Го откачи торбичето, го стави под глава и легна. Лежеше така со отворени очи, со напрегнат слух, здрвен од страв. Ноќта немилостиво криеше се околу него, а и гробната тишина го тераше да се ежави од страв. Му се чинеше дека во мракот го демнат страшни чудовишта и чекаше некое да го зграби и да го раскине.
Наеднаш, несвесно неговата рака го допре во џебот огнилото. Тој до овој момент и не беше свесен дека има огнило. Радосна мисла како искра му светна во главата. Ке запалам огин и ќе го разбијам тешкиот мрак. Освен тоа и ќе се стоплам. Палејки ни стемнината, набара суви тревки, гранчиња, ги стави на купче, а потоа почна да сека со огнилото. Палајки ни стемнината, набара суви тревки, гранчиња, ги стави на купче, а потоа почна да сека со огнилото. Набар го, тратта се запали. Вилен го стави запаленото тратче во сувата трева и почна да дува. Но само што вивна весело пламенче, нешто шушна зад него, тој се сврте да види што е, но тој час осети силен удар по главата и престана да знае за себе. Прво што допре до неговата свест беше тапа и далечна болка во главата. Болката постепено се ближеше и се засилуваше. Тоа значеше дека свеста му се враќа. Вилен крена рака и ја допре до местото каде што болката беше најсилна. На прстите му останаа траги од засирена крв. Но со свеста надојдоа и чувствата. Почна да го сеќава своето тело, тешко, лабаво, како да не беше негово. Му се чинеше дека се го боли. Лежеше во некаква темна, мемлива визба. Некаде од високо, од една тесна прозирка, се пробиваше светлина. Вилен полека размислуваше. Се сети за вчерашниот ден, за високата порта, за огнот што го палеше и најпосле за ненадејниот удар. Потоа не се сеќаваше на ништо, до часот на освестувањето. Визбата беше мрачна и задушлива. Каде ли сум? Се чудеше Вилен. Се исправи полека на нозе и почна со рацете да ги испитува зидовите. Дојде до вратата и се обиде да ја отвори, но таа беше заклучена. Јас сум в затвор, промрморе и снемоштено седна на земја. Главата му бучеше, нозете го вртеа од умор, а устните му беа суви од жедност. Чувствуваше и глад. Го побара кај себе и торбичето, но не го најде. Останало под дрвото кај што лежеше вчера вечер. Стана и со тупаници почна да удира по повратата. «Жеден сум, пуштете ме!» викаше тој. Никој не одговараше. Вилен во очај легна на земи и горко заплака. По некое време зад вратата се слушнаа тешки чекори. Потоа резето крцна и вратата се отвори. Вилен се исправи. Некаков голем човек, многу голем, речиси джин, стоеше на прагот. Кога малку се привикна на темнината, пречекори внатре, го зграпчи Вилена како маче и го изнесе надвор. Вилен почна да се трга, но джинот, кој имаше само едно око, другото му беше преврзано, го држеше здраво. Надвор беше ден. Столетни дрвја со своите листести гранки го засолнуваа небото. Една поплочена патека водеше кон некоја угорница. Дрвјата на таа страна беа поретки и Вилен забележа висока куќа со многу прозорци, со многу шарени балкони и со многу оджаци. Иако беше така нагиздена, оваа голема куќа сепак прилегаше на некаква тврдина. Еднокиот го носеше детето кон таа куќа. Влегоа во една подземна темна просторија, од неа по широки скали, влегоа во просторијата со многу врати, джинот го спушти Вилена на подот, ја отвори вратата што беше пред нив и го втурна внатре. Вилен се најде во широка, убаво осветлена соба, послана со мечкини кожи, украсена со еленски рогови и раскрилени орли. «Дојди поблизу», го пречека еден дебел, ни малку пријатен глас. Вилен дури тогаш забележа дека не е сам. Во еден агол од собата седеше човек, каков што Вилен немаше видено, а и не би посакал друг пат да види. Човекот седеше врз легло од мечкини кожи и пушеше долго луле.
На лицето му се гледаа големи страшни очи, што како остри сечила блескаа под рунтавите веки. Сиот беше зарастен со брада и мустаки, та и не личеше на човечко суштество, туку на нешто измислено. Беше облечен во скапоцени блескави кожи, а на главата носеше висока шубара од еленска кожа. «Што бараш овде, а?» викна човечиштето. На виден му се стори дека 300 грмотевици наеднаш трескаа. Толку му беше силен гласот. «Простете, ме донесоа!» Одвај успеа да прошепне Вилен. Човекот стана. На виден му се чинеше дека пред себе гледа топола. Пречекори два пати со големите ножишта, обуени во чизми. Од страшните очи му прскаа искри. Тој го зграпчи Вилена зајака, го крена како перце до своето лице и загрме. «Те прашав што бараш на мојава земја, неа прочита ли забраната на портата? Во моево царство не смее да влегува, не смее да се влегува, кој што ќе влезе еднаш, никогаш не ќе може да излезе». Вилен се тресеше како лист на ветар. «Простете, не знаев, јас само ја барам големата река. Заборави на се што си барал. Од денес па додека си жив, ќе бидеш мој роб. Ако се обидеш да избегаш, те чека смрт». Страшниот човек како крц, страшниот човек само крцна со страшните заби и на вратата се појави еднокиот. Тој му пристапи на Вилен, го зграпчи и го изнесе од собата. Пред да излезат од куќата, еднокиот му ги врза очите и го поведе некаде. Сега, кога веќе не можеше да гледа каде одат и што се случува, Вилен се мачеше да чуе и да запамети се што прави еднокиот. Ги броеше и своите чекори, не мина многу и дојдоа до некакви камени скали. Се спуштија по нив, Вилен изброја 10 скалила. Потоа слушна како джинот удира три пати со нога по некој камен. Се отвори врата. Влегоа низ неа. Еднокиот пак тропна три пати и вратата се затвори. Врвеа подолго низ некаков влажен и долг ходник. Кога стигнаа до неговиот крај, еднокиот пак чукна со нога по нешто тврдо. Се отвори нова врата и тие се најдоа на чист воздух. Изминаа стотина чекори и еднокиот му ги одврза очите на Вилен. Се наоѓаа пред некаква зграда изградена од сив камен, студена по изглед, негостолјубива. Еднокиот ја отвори вратата и го воведе Вилена внатре. Во долгата полумрачна просторија имаше полно деца. Еднокиот го остави тука и без збор си излезе. Ладе. Помина извесно време додека Вилен се привикна на полутемнината. Очекуваше дека некој од децата ќе се заинтересира за него, но сите тие лежеа на своите места, безволни, незаинтересирани. Најпосле Вилен седна крај едно дете и прошепоти. «Жеден сум, имаш ли вода?» Детето молчејќи му подаде полно грне. Вилен се напи и заблагодари, детето не одговори. На Вилен му се стори дека е тоа немо. «Да си почина малку, па после ќе се распрашам каде сум», си помисли Вилен. Чувствуваше голем умор, па се склопчи на сламата што беше распослана под нив и се обиде да заспие, но не можеше. Неизвестноста го мачеше. Се сврте кон детето, го фати за рака и праша. «Што работите тука?» «Шшшш!» прошепоти детето и стави прст на уста. «Овде не смее да се зборува, веднаш ке те натепаат». Вилен веќе не прашуваше. Почна да ја разгледува просторијата, низ малите прозорчиња, смалени уште повеќе со дебели решетки, одвај се пробиваше светлината. Прозорчињата беа поставени високо, така што преку нив не можеше да се гледа надвор. Зидовите беа камени, а по камењата блескаа на оскудната светлина и лјадници траги од полжави. Децата лежеа на своите легла, направени од суви треви, слама и папрат. Беа неподвижни и толку мирни, да секој би помислил дека во оваа темна просторија е сосем сам. Вилен почувствува тежина во душата и за малку што не заплака наглас. Детето што беше до него го забележа тоа и го тргна за рака и сосем тихо му прошепна.
Легни и смири се, не плачи, инаку ќе те тепа. Вилен легна ничком и си го скри лицето во рацете. Стискајки се да не заплаче и да извика, низ главата му помина драги слики, убавото малечко село под зелената планина, брзата рекичка, милите родители и сестричето. Во тоа уште повеќе се расташи. Ке избегам, ке избегам, повторуваше тој во себе карцкајки немокно со заби. Вечерта, кога децата вечераа, Вилен го праша детето. Ке кажеш ли најпосле што правиме тука? Како те викаат? Се викам Ладе. Но што дека? Тука име не ти е потребно. Тука сум од пред една година. Луѓето на лошиот баул ме фатија и ме затворија. Заскитав една вечер на неговата земја и готово. А зошто не бегаш? Праша Вилен. Не се ни обидувам да бегам, зашто тука ни пиле не може да излета. Секој утро не тераат на работа. Копаме, береме дрва, собираме плодови, пасеме стада, плевиме нивије, работиме се што е за работа. Ова е еден од многобројните чифлици на лошиот баул. Тука работат само деца. Има и други чифлици, но не знаеме каде се и што се работи на нив. Штом некој дете ќе ги надрасне другите, го земаат и го носат на друго место, и никој од нив веќе не се враќа тука. Што ке му е на тој баул толка фимот? Праша Вилен. Не знам, се слуша дека е многу богат. Тој и неговите джинови, кои му служат верно, живеат раскошно, имаат се што може да се има. Со робовите се однесуваат мощни нечовечки. За мала непослушност тепаат со камшици еден ден те оставаат без јадење. Храната е многу лоша, даваат колку да се држиме во живо. Многу, многу е тешко. Заврши со тешка воздишка Ладе. Па зошто не бегаш? Пак праша Вилен. Ти реков дека е тоа невозможно. Натажено одговори Ладе. Треба да се обидеме, јас мислам дека може да се успее. Кажи, ке дојдеш ли со мене? Да размислам, рече Ладе. Тоа значи дека се согласуваш, рече Вилен и му ја стисна раката. Потоа молкнаа. Во своите мисли секој веќе го обмислуваше бегството и ја сонуваше слободата. Утрото уште предзори ги разбудија сите деца едно по друго, полетаа кон излезот. Брзо, брзо, ако останеме последни, нема да ни дадат ручек, рече Ладе, тегнејќи го Вилен за рака. Пред вратата стоја неколци на джинови. Сите прилегаа еден на друг како да беа близнаци. Тука беше едно оки од кој нешто им наредуваше на другите. Джиновите држеа в раце дебели камшици направени од сплетена биволска кожа. Тие направија обрач околу децата, па плускајки силно со камшиците во воздух, ги потераа кон шумата да собираа дрва. Вилен одеше како и другите, но скришум фрлаше поглед лево и десно. Настојуваше да запамети се што ќе види. Од убавата куќа што ја виде првиот ден или од некои други згради немаше ни трага. Во далечината за чумата, а и од сите други страни се гледаа високи стрмни карпи. Тие прилегаа на камена ограда што ја изградила човечка рака. Природата вакво нешто не би можела да создаде, а преку таа ограда не можеше да се избега. Друг излез од овој чифлик немаше, освен низ подземниот ходник, но него никој не го знаеше и затоа никој досега и не успел да избега. Вечерта, кога преморени од дневната работа се вратија во темната просторија, Вилен му рече на Ладета. Од никаде не може да се избега, но јас ќе најдам излез. Ке дојдеш ли со мене? Како ќе избегаме? Недоверливо праша Ладе. Ке ти кажам кога ќе биде се готово, а сега спи и никому за тоа ни изборче. Неколку дни, секој утро и вечер, кога ги тераа и ги враќа од работа, Вилен се вгледуваше во секоја грмушка, секој дрво, секој камен. Знаеше дека некаде мора да постојат траги што упатуваат и водат кон тунелот. Неколку пати внимателно му се задржа на едни густи грмушки. Неколку пати вниманието му се задржа на едни густи грмушки. Во нив влегуваше одвај забележлива патека. Таа свртуваше во нив, Вилен предпоставуваше дека во овие грмушки се наоѓа вратата за подземниот ходник.
Уште некое време тој грижливо испитуваше наоколу, обмислувајќи и проверувајќи ги по неколку пати своите забележувања, една вечер му рече на Ладе: «Утре вечер, кога ќе се враќаме на спиење, ќе се скриеме некаде во гората, а после е лесно. Само никој да не разбере». Така и направија. Вечерта беше мрачна, како порачана за бегство. Тие лесно се оделија од другите деца, джиновите не ги сетија. А кога децата извървеа и доволно се одалечија, Вилен го фати Ладе за рака и го поведе кон гармушките. Јасно му даде знак дека не смее ништо ни да прашува, ни да зборува. Во една гармушка се притаија и останаа да чекаат. Кога во чифли го це се смири, една голема сенка се приближи кон гармушките. Како што предпоставуваше Вилен, тоа беше еднокиот джин. Тој сигурно одеше кај лошиот Баул за да го извести за работите на чифлигот. На Вилен радосно му затупка срцето. Значи не се излагал. Влезот во подземниот ходник е тука. Джинот завлезе во гармушките, помалку се слушна три одмерени удари по камен, потоа некаков мек шум и се се смири. Бегалците скриени во близината слушнаа се. Тие чекаа притаени уште некое време за да се уверат дека наоколу нема никој, а и да му дадат време на еднокиот да изврви низ ходникот. Потоа внимателно ги се привлекоа до грмушките каде што беше влезот. Вилен бргу го напипа каменот по кој пред малку удираше джинот. Бркна во својот џеп и извади парче борина што беше го ставил во џеп пред 2-3 дена. Знаеше дека ќе му затреба. Чукна со дрвцето трипати по каменот. Скоро бешумно земјата под нив се спушти за 3-4 метри и тие се најдоа во подземниот ходник. Не се гледаше ништо. Вилен го извади огнилото, секна 2-3 пати колку да има во кој како да видат во кој правец се протега ходникот, па полека се покрај ѕид тргнаа напред. По десетина минути што им се чинеа како вечност, бегалците дојдоа на крајот од ходникот. Вилен па го извади боринчето и почна да чука по камењата во ѕидот. Излезната врата не се отвораше. Тогаш тој се послужи со огнилото, но и тоа не беше доволно. Повторно почна да сека и ја запали борината, па кога светлината се разлеа низ темниот ходник, Вилен ги разгледа камењата што беа најблизу до влезот и се задржа кај еден. Само по него немаше мов, што значеше дека често го фаќаа човечки раце. Чукна трипати по него и пак така бешумно се отвори вратата. Вилен го изгасна боринчето, го врати во џебот, па бргу истарча надвор. Недалеку од ова место се црнееше големата куќа на лошиот Баул. Ниеден прозорец не светеше. Од пред влезната врата се слушаше силно ркање. Тоа наокниот стражар спиеше за среќа на двајцата бегалци. Вилен и Ладе тихо ја заобиколија куќата, најдоа едно паче и забрзаа по него. Одеа толку предпазливо што ни своите чекори не ги слушаа. Кога прилично се оделече од куќата, Вилен застана и со рака го задржа и Ладе. «Стој!» прошепна тој. «Не знаеме каде одиме, каде води овој пат?» Ни Ладе не знаеше. Па стоја така и двајцата загрижени, не знаејќи што треба да прават, а време за чекање немаа, зашто нивното бегство во овој момент можеше да биде откриено. Наеднаш стана посветло. Месечинско светло се разлеа по лисијата на дрвјата. Отпрво тоа ги исплаши децата, па тие скршнаа од пачето и се притаија во шумата. Облаците беа процепени и меѓу нив сосема тркалезна пловеше месечината. «Полна месечина», прошепна Вилен, «значи таму е исток, патчево по кој одиме ке не одведе на запад». Вилен знаеше дека полна месечина секогаш се јавува на исток, сега беше нешто пред полнок и месечината беше високо на небото, но на Вилен не му беше тешко да одреди каде е исток, каде запад? Месечината уште еднаш се насмевна и пак се скри зад облаците. Незиното покажување беше вистинска среќа за бегалците. Сега знаеа каде се движат.
Продолжија по патеката. Портата беше далеку, а тие чувствуваа умор, но за починка не смеја ни да смисла. Небото од исток почна да бледне, слаба виделина се разлеа по гората. Тоа им овозможи да ја видат портата пред која веќе беа дојдени. На една клупа, близу до малечката дрвена кукичка, седеше Джин со секира в рака. Сигурно беше стражар. Вилен и Ладе брзо се скрија во густакот. Застанаа и размислуваа што да прават. Ако бегството не им успее додека уште не се раздани лубаво, ќе бидат изгубени. Камениот зид што го опашуваше имотот на лошиот баул беше висок и непреминлив. Единствен начин и можност беше портата. Но како да избегаат покрај стражарот? Ќе го измамиме, шепна Вилен и трна внатре во шумата. Ладе го следеше. На едно место среде сува висока папрат, Вилен застана. Го извади огнилото, се наведна и секна неколку пати. Го извади боринчето, остави до него запалениот трат и раздува. Кога вивна малечко пламенче, го мушна боринчето во сувата папрат, па го фати Ладета за рака и веднаш се оделечи од ова место. Се засолна зад едно дрво, но така што може да гледа што се случува кај портата. Пламенот вивна. Густ чад се распосла ни шумата, огнот почна да пука, да искри, да се шири, стражерот кој мирно си седеше на клупата, одеднаш се вознемири. Рипна почна да вика нешто и се стрча кон огнот. По него од кукичето истрча уште еден сонлив джин, па и тој се втурна кон огнот. Сега патот е отворен, рече Вилен, па двајцата брзо се затрчаа кон портата. Едниот джин беше уште близу, па ги забележа, почна да вика нешто и се спушти да ги гони, но тие веќе беа близу до портата. Го трнаа резето и отворија тешката порта и стрчаа надвор. Веднаш се нурна во густите грмушки што почнуваа лево и десно од портата и почнаа низни да се оделечуваат од зидот. Слушаа како джинот вика по нив, како ги пребарува грмушките наоколу, но тие бргу се оделечуваа. По 10-15 минути низ портата излезе брза потера, но ништо веќе не можеше да ги стигне бегалците. Тие сигурно чекореа на запад кон својата слобода. Долго одеа додека не дојдоа до еден крстопат. Е, тука ќе мораме да се разделиме, рече Вилен. Јас ќе скршнам по овој пат кон исток. Морам да ја пронајдам големата река. Ако сакаш, дојди со мене. Благодарам, но јас морам на запад. Сакам што поскоро да си го видам татко ми. Тој цела година е без мене и не знае што ми се случило и каде сум, рече Ладе. Чекај, чекај, да не е воденичар татко ти? Да, воденичаре. Имаме мала воденица на една брза, бистра рекичка. Мислам дека треба цел ден да се оди, па да се стигне до таму. Значи, ти си тој, радосно извика Вилен. А мене воопшто не ми текна досега да те прашам кој си и од каде си. Оди си, татко ти те чека. И тој му раскажа на Ладе како поминал крај воденицата, како ручал со татко му и како овој многу тагува за него. Во очите на Ладе засветкаа солзи. Тој беше толку изненаден и возбуден од тоа што му го кажа Вилен, па не беше во состојба ни збор да изусти. Оди си со здравје, поздрави го татко ти од мене. Тој ме памети, кога ќе се вратам, ќе поминам покрај вашата воденица да се видиме, да си поприкажеме. Тие се простија, Вилен се сврте и трна на исток кон големата река, а Ладе на запад кон својот татко. Ѕуницата пие. Вилен одеше 10 дни. Патот беше тежок и напорен, но помачните денови, поминати во земјата на лошиот баул, Вилен се чувствуваше среќен, пресреќен. Попат се хранеше со диви плодови и со киселец. Еден овчар му даде малку лепи сирење, потоа му беше единственото вистинско јадење за тие денови. Минуваше низ пуст, ретко населен крај, па и диви плодови среќаваше ретко. На 10-тиот ден, вечерта, стаса до брегот на една голема река. Таа идеше негде од север, а на ова место каде што Вилен излезе на неа, свртуваше кон исток. Беше широка, тивка и позлатена од сончевите зраци што се гасеа во незините води. Вилен тргна крај брегот, надолу. Бараше место каде што ќе преспие, зашто нозете веќе не го држеа. Толку беше уморен.
Преда се стемни, тој се запре до едно дебело кутнато стебло и реши тука да преспие. Насобра папрат, си направи убаво меко легло, потоа натрупа суви гранчиња, го извади огнилото и за минута две разгоре убав огин. Пламенот го осветли големото огнило стебло и Вилен забележа дека е тоа начичкано со печурки, какви што често береше по дрвјата во својата зелена планина. Береше од нив, ги печеше на огинот и сладко јадеше. Му недостасуваше малку сол, па вечерата да му биде како вистинска гозба. Но беше презадоволен и од тоа што го имаше. Потоа натрупа врз огинот дебели дрвја да гори санок, зашто ноќе крај реките е студено, легна врз топлото легло, па така сит и стоплен заспа. Кога ги отвори очите, веќе беше ден. Бавно се исправи и долго време не можеше да се сети каде е. Лево од него беше реката. Утринските сончеви зраци се капеа во неа. Јата ластовици кружеа над реката, плетени во утринската игра на сончевите зраци и водата. Пред нозете му чадеше огинот, на кој и последните гламни веќе се спепелуваа. Од реката невидливо лазеше по брегот лесна свежина. Па јас сум на големата река, си рече Вилен, јас сум пред својата цел. Бавно тргна покрај реката, беше одморен и добро расположен, зашто сметаше дека сите патила останале зад него. Внимателно го разгледуваше брегот, барајќи го на место каде што во својата приказна го опишуваше дедо Сензнајл. Одеше така долго, сонцето се накачи високо на небото. Печеше жестоко. Во воздухот се чувствуваше и лесна запурнина. Попладне може би ќе врне, си мислеше Вилен, чекорејки по брегот. По долго одење се запре до една карпа, што му го привлече вниманието. Таа почнуваше на копното, потоа стеснета и издолжена, завлегуваше во водата, а на 3-4 чекори од брегот се подкреваше и ширеше, правејќи малечко тркалезно островче во водата. Според раскажувањето на дедо Сензнајл, ова ке е местото од каде дуницата пие вода. Се е како што треба, уште таа да се покаже. Вилен застана на карпата, сакаше да го види дното, каде според приказната на дедо Сензнајл, останало да лежи златото што го испуштил сиромавиот кога се претворил во сон. Но местото беше длабоко и во водата тој го виде само својот лик. Вилен преплашен се трна наназад. Што? За сум тоа јас? Невозможно. Па се наведна над водата и пак го догледа истиот лик, кој му изгледаше тук и непознат. Сепак, тоа беше тој. Лицето му беше издолжено, црно и испиено од сонце и ветрови, а косата долга и бушава. Очите се беа тие, неговите, само во поглед имаше нешто позакоравено. Сум пораснал, сум се изменил, си помисли Вилен. Кога би си отишол сега дома, не ке ме познаат. Потоа се врати на брегот и легна во меката трева. Ги стави рацете под глава и го пушти поглед по синото небо. Знаеше дека дзуницата се јавува само по дожд, па затоа не ја очекуваше сега. Но лесната запурност и припекот му даваа надеж дека попладнето е можен дожд. Гледаше некое време кон реката, земајки од незиното спокојство и за себе, но и тоа му здодеа. Почувствува и глад, па реши да се погрижи за својот ручек. Ех, како би каснал некоја риба, во реката сигурно ги има многу, но како да ги фати? Кога би имал макар едно игличе, би си направил јадица. Кога би имал, размислуваше Вилен и бараше по себе во торбиџето, по џебовите, нешто што би можело да се употреби како јадица. Раката му се запре на ременот и радосна мисла го огреа. Ременот, еднаш скинат, беше заларзан со телче, ќе се обидам од него да направам кукичка. Го извади телчето, го изостри едниот негов крај од еден камен, потоа внимателно го свитка како јадица, за конецот му беше полесно. Го извади од својата кошула, која и така веќе беше искинат.
си одбра едно лесно стапче, ја врзе јадицата за него, накопа црви во влажната земја, крај брегот и се смести на карпата. Надена еден црв на куката и ја спушти во водата. Не поминаа ни неколку секунди, а рибата почна да јаде. Вилен ја дрпнуваше јадицата, но не можеше да закачи риба. Куката не беше доволно остра. Ништо, ќе чекам нека залапа подлабоко. Си помисли и пак зачека. По неколку неуспешни обиди, најпосле успеа да исфрли на брегот едно крапче од средна големина. Продолжуваше и натаму упорно да лови, зашто тоа му причинуваше големо задоволство. За еден или два часа успеа да измами уште 5-6 риби. За тој ден уловот задоволуваше. Вилен запали оган, ги испече рибите и се наруча богато. Пребогато. Си остави две риби и за вечера. Ги завитка во еден голем лист од лопар и ги прибра в џеп. Потоа легна на гарб, ги стави рацете под глава и се загледа на исток. По плабнето преку небото се навлекоа густи црни облаци. Над реката се стемни како да беше ноќ. Затрескаа грмотевици, молни за миг ја расекуваа темнината. А потоа крупни капки дош почнаа да дупчат се уште мирната површина на реката. Дувна и ветар и дождот наеднаш се засили. Вилен се засолни во едно шупливо дрво близу до брегот со очи што не се одлепуваа од источниот дел на небото, зашто знаеше дека штом ќе престане дождот, ѕуницата ќе се појави на таа страна од небото. По известно време облаците и грмотевиците се свалкаа негде на југ. Над реката плисна златна сончевина. Росата засветка по тревата и лисијата. Птиците што беа се скриле од лошото време се разлетаа по околината, разгласувајќи ги своите песни. Вилен излезе од своето засолниште и само што погледна надолу по реката, кон исток радосно извика. Како голем лак, на целата источна страна од небото беше го извиткала свој чарен грб ѕуницата. Низиниот десен лак се губеше зад некои високи дрвја на десниот брег. Од таа страна беше и Вилен, па си помисли дека ѕуницата пие вода зад оние високи дрвја и со сета сила се стрча кон тоа место. Но кога испотен и зазбифтан истрча пред високите дрвја, остана зачуден. Ѕуницата пак беше на небото, но далеку на исток од местото на кое се најде Вилен. Ме видела и се преместила, си рече детето и пак се стрча. Не ја испушташе од очи, трчаше колку што можеше, се препинаше, паѓаше, пак трчаше, ѕуницата му бегаше се понатаму кон исток, се понатаму. Како магепсан, како пленет од незините раскошни бои, Вилен не престануваше да трча. Ѕуницата беше се подалеку и подалеку, додека сосем не се изгуби. Вилен просто се струполи на земи, толку беше истоштен. Осем тоа, тешко, многу потешко му падна разочарувањето, шепотеше во отчаеност. Ми избега. Се стемни. Небото се расчисти, а по него кристално чисти, заискрија со студена светлина и лјадници ѕвезди. Водата на големата река личеше на огромна плажа, во која беа се собрале на капење сите ѕвезди. И небо, и земја, и вода, се беше сплетено во чудна блескава игра. А како круна на сето тоа, роеви светулки ги палеа и гаснеа своите фенерчиња, летајки по некои своји невидливи патеки. Од реката задува тихо, свежо ветренце. Вилен осети како студенило му го пробива телото. Одвај пронајде суви треви и суви гранчиња за да запали огин и да си направи легло. Кога пламенот се извиши и весело запрка, Вилен ги извади двете риби, останати од ручекот, на брзина ги изеде и преморен се свитка крај огинот. Другиот ден пак чекаше да се покаже ѕуницата. По плавнето небото пак се наоблачи. Остри молни како лути камшици фрскаа по небото. Дождот плисна како од ведро. Но Вилен не сакаше да се засолне на сушина, зашто ѕуницата можеше да се појави секој миг и пак да избега како вчера. Не. Денес тоа не смее да се случи. Мокар докоски, со разбушавена коса, тој стоеше на брегот на големата река и гледаше кон исток. По едно време, дождот престана и заедно со росните сончеви зраци, на исток се покажа ѕуницата како раскошен лак, извиена над реката.
Трите бои, црвена, сина и зелена, се гледаа многу, многу појасно до што вчера и на виден му се стори дека дзуницата е многу поблизу, еј таму за дона ритче. Без двумење тој се затарча кон ритчето, плашејки па шлапкајки со мокри нозе по локвите. Се искачи на ритчето и изненаден застана. Дзуницата беше изместена потаму, уште потаму. Морам да ја демнам, инаку секојаш ќе ми бега. Си рече Вилен и се затарча низ крај речните грмушки. Малку понастрана од брегот се ширеше густа шума, толку густа што ни парче небо не се гледаше низ испреплетените гранки. Вилен навлезе меѓу дрвјата, не престанувајќи да трча. Сакаше да ја заобиколи и неусетно да ѝ се доближи од источната страна. Направи голем круг, криејќи се во шумата и излезе кај едни грмушки, каде што беше ја видел дзуницата спуштена во реката. Кога излезе на брегот, кога ги крена очите угоре, се фати за глава. Дзуницата ја немаше. Бргу се сврте кон исток и пак ја виде. Предизвикувачки убава и близка, како никогаш порано. Му се чинеше дека е само стотина чекори од него. Сега веќе разлутен и нестрплив, Вилен бесно се стрча по брегот. Но дзуницата отстапуваше, се преместуваше се подалеку и подалеку, а на Вилена му се чинеше дека секој момент може да ја стигне, дека треба да вложи уште малку напори и да ја оствари својата желба, па трчаше, трчаше, а дзуницата отстапуваше, отстапуваше, додека сосема не исчезна. Премален од болка, несреќен како напуштено пиле, Вилен се фати за глава и снеможен падна на мократа трева. Дури сега почувствува страшен умор, како да држеше наплеки цел рид. Сите мускули, сите коски го болеа. Телото му гореше, а градите му се дигаа како да не им достигаше воздух. Знаеше дека ќе треба нешто да преземе, да стане, да се исуши негде, да се стопли, да јаде, но во своето отпуштено тело не пронајде ни трошка сила. Не можеше да помрдне ни прст, а камоли да се исправи на нозе. Остана да лежи така, со нејасни матни мисли во главата. Приквечер пак почна да врне и да трескат грмотевици. Дождот удираше со бесна сила, а дрвјата се виткаа до земја. Завивајки и овкајки под налетите на ветрот, а Вилен лежеше безчувствен. Му се чинеше дека сето тоа што се слуша околу него е некаков лош сон, некаква приказна, слушана одамна, одамна. Тој си представува дека е дома, кај топлата печка, и с телото му се разлива пријатна топлина и му се чини дека задремува. Низ полуотворените очи ја гледа мајка си, лицето ја осветлено од пламенот на огинот, кротко, мило, а во раката ја фрчи вретеното. И пак го насетува негде далеко од себе, плискањето на дождот, тресокот на грмежите, но тој е дома, покрај мајка си, покрај топлата печка и тоне во пријатен, во мек сон. Кај стариот рибар. Околу него се вртка некаков старец, дедосезнаел. Околу него се вртка некаков старец, дедосезнаел ли е, не е ли, многу личи на него, само зошто молчи? Зошто не ги раскажува своите убави во збурливи приказни? И зошто оди толку тихо, што му е? Над него е таван со трски. Трски виѓавал и порано, но таван од трски не. А и собата му изгледа необична. Чија ли е оваа куќа? Не е нивната, а и дедосезнаел нема во својата куќа таван со трски. Не, тоа не е куќа. Тоа е некаква колиба. Само не може да се сети чија е и што бара тој во неа. Старецот нечујно се доближува до него, се ведне и му става на челото нешто ладно. Зошто? Тој би сакал да праша што е тоа што му го лади челото и зошто е, но не може. Устата како да му е залепена, а очите му се затвораа. И чезнуваат и таванот, и собата, и необичниот старец останува само мрак. Утреден тако, кога се разбуди, првата работа што му падна во очи, пак беше тој таван од трски. Се сети дека веќе го виде тој таван, тој толку цврсто беше му се врежал во паметењето, но не знаеше кога, дали пред еден час или пред една година. На челото пак почувствува нешто мокро и студено, но сега тоа чувство беше многу појасно. А и старецот беше крај него,
и добродушно охрабрувајки му се насмевнуваше. Виден помисли дека сето тоа е сепак некој сон што се повторува. Крена рака до челото и прстите допреа мокра крпа. Не беше сон. Ја помести малку и другата и почувствува како таа рака се најде во друга рапава, но топла рака. Тој погледна во старецот и одвај видливо се насмевна и старецот го гледаше и му се смешкаше. Се наспали, синко? Кротко праша тој. Не, тоа не беше дедо Сезнаел. Овој добар старец имаше сосема поинаков глас. Каде сум? Одвај успеа да праша Вилен. Толку беше слаб неговиот глас, што и самиот одвај се слушна, но старецот го разбра. Во мојата колиба, одговори старецот и лесно го погали по лицето. Зошто? Пак праша Вилен. Ке ти раскажам кога ке е време за тоа. Сега почивај. Што станало со мене, дедо? Болен ли сум? Пак праша Вилен. Не си болен, само си преморен. Утре веќе ќе можеш и да одиш. А ти, дедо, кој си? Рибар сум, чедо, одговори старецот. Почивај. Другото утро, Вилен веќе седеше пред колибата на стариот рибар. Долу, на 50 на чекори од него, под сончевите зраци блескаше големата река. По брегот, прострени на колци, се сушеа рибарските мрежи, малку подолу рибарско кајче. Вилен се топлеше на пријатните сончеви зраци и се присакјаваше. Се стресе при помислата на последниот ден, кога преморен ја гонеше дзуницата и кога мокар докоски падна на земи. Потоа, дали истиот ден или утрото, стариот рибар беше го пронашол во безсознание и го кренал во својата колиба. Вилен сакаше што побаргу да оздрави и да се врати во своето село. Тугината и страдањата што му ги наметнуваше, таа веќе му беа дојдени преку глава. Тугината и страдањата што му ги наметнуваше, таа веќе му беа дојдени преку глава. Сакаше да се смири во своето село, да се почувствува спокоен, макар и сиромав. Но не чувствуваше, но се чувствуваше многу истоштен за да може да трне на таков долг пат. Реши да остане со стариот добар рибар, се додека не се почувствува доволно силен и здрав за да може да се упати на запад. Старецот по цел ден беше долу на реката, а Вилен седеше пред колибата, се одмараше и полека заздравуваше. Почна помалку и да му помага на рибарот да собира дрва за огин, да вари чорба од риби, но за некоја потешка работа уште не беше. Еден ден старецот му призна дека сериозно бил загрижен за него кога го пронашол и дека неколку дни лежел во колибата во длабока несвест. Тоа значеше дека прележал тешка болест и дека му е потребно подолго време да закрепне. А неговото присуство во колибата за стариот рибар беше и радост, но и тешкотија. Мораше да работи за двајца, а во неговите години тоа не беше лесно. Навечер се враќаше многу уморен, не беше способен ни да вечера направо легнуваше. Едно утро тој остана в постел. Силна кашлица му ги кинеше старечките гради, а рацете му се тресеа. Стариот рибар падна тешко болен. Сега Вилен не се помрднуваше од неговата постела. Му правеше топла попара и му ставаше студени крпи на врелото чело. Старецот често бладаше, тогаш што изборуваше неразбирливи нешта. Еднаш Вилен седеше крај неговото легло. Старецот се шепотеше нешто, одвај, одлепувајки ги сувите усни, Вилен разбра само толку. Не оставај ме, сам сум, стар сум, мило дете. Остани, остани. Овие испрекинати зборови се однесуваа на Вилен. Беа речени со болна тага и со длабока љубов. И претоа Вилен се чувствуваше силно приврзан кон добриот рибар, а сега, кога ги узна и неговата тага и неговата желба, неговата љубов кон болниот старец израснаа во цвет што не венее. Вилен ги вложуваше сите своји знаења, сета своја љубов за да му помогне на старецот да го оздрави. По две недели жилавото тело на стариот рибар ја победи болеста. Тој почна да се чувствува подобро, се хранеше подобро, но му се враќаше и добрата расположба. Ја победи смртта, велеше тој, но уште не можеше да стане, беше многу ослабен. Во колибата веќе снемуваше храна, требаше да се работи, стариот рибар не можеше.
Вилен се почесто слегуваше на реката, со јадица му успеваше да фати по некоја риба, колку за чорба, но тоа не беше доволно. Требаше да се јаде и друга храна. Едно утро тој слезе на реката, беше решен да си ја обиде среќата со мрежите, иако никогаш прво не беше фаќал мрежа со рака. Но бидејќи гледаше како тоа го прави старецот, веруваше дека ќе му успее и нему. Со кајако тој се движеше покрај брегот и ја спушташе тешката мрежа. Не беше лесно, но до вечерта успеа да нафати доста риби. Одвои нешто за себе и за старецот, а со другата се спушти со кајакот низ реката до близкото градче и ја продаде на пазар. Зеде некоја пара, се врати и го зарадува стариот рибар. Вилен беше среќен, пресреќен зашто можеше да печали и за себе и за својот пријател. Сега веќе секој ден одеше на реката. Сам го учеше и совладуваше тешкиот рибарски занает, но и го засака. Старецот оздраве, сега двајцата одеа да ловат, така им беше полесно и повесело. Деновите минеа во пријатна заедничка работа. Вилен сосем се соживеа со старецот, па иако понекогаш помислуваше да си замине, не можеше толку лесно да се реши, му беше жал, а стариот рибар се радуваше како дете. Може би година, може би и две, Вилен остана со старецот. Убаво го научи рибарскиот занает, па заедно со старецот вадеа полни мрежи риба. Секој втор ден ја носеа уловената риба во градот што беше на брегот на големата река и ја продаваа за убави пари. Но денот на нивната разделба сепак дојде. Вилен веќе чувствуваше болна тага за своето родно село, за своите блиски. Еден ден се прости од стариот рибар и тргна да го бара своето село. На разделба честно си разделија се што беа заработиле во заедничката работа. Со тоа Вилен можеше да ги зарадува своите сиромашни родители, да им ја направи староста посрекна. Се разделија со старецот, со надеж дека пак ќе се видат и ќе поживеат уште некој ден во убав заеднички живот и работа. Вилен си замина, а старецот долго време стоеше и му мафташе со рака, солзи му течеа како на мало дете. За дзуницата Вилен веќе не сакаше ни да мисли. Во заедничкиот живот со стариот рибар, во кој израсна и свати многу нешта, тој разбра нешто најважно. Среќата и богатството се спечалуваат само со труд. Патем си купи убав конј, токму таков каков што постоеше во неговите дамнешни детски желби. По неколкудневно патување се најде крај воденицата на малата брза рекичка и ги пронајде Ладе и татко му. Ладе беше израстен во големо и убаво момче, а татко му, како подостарен, се уште беше весел и работлив човек. За сите тројца оваа средба беше најубава радост, најубаво доживување. Вилен остана кај нив цели три дена. Ги обновуваа своите доживувања, го замислуваа своето повторно враќање во земјата на лошиот Баул, но не како робови туку како јунаци што ќе ги ослободат сите заробени несрекници. Мислам дека сме должни да им помогнеме, решително рече Вилен. Тоа е и моја желба, ќе најдеме начин и сила да ги ослободиме, рече Ладе. Ќе трнеме, рече Вилен. Но јас првин ќе морам да ги видам моите родители, сестра ми и милото село. Толку години сум одделен од се што ми е најмило. Тој се поздрави со своите добри пријатели и си тргна. По 3-4 дена се најде во своето село. Татко му, мајка му и Вина, која сега беше убава мома, плаче од среќа и радост. Мисля дека тој негде загинал и дека никогаш нема да го видат. Нивната среќа не можеше со ништо да се измери. Целото село се радуваше кога се разнесе веста дека се вратил Вилен. Само дедо Сезнаел не можеше да се радува. Пред една година беше си заминал од овој свет. Приказнава што ја прочитавте, го памети уште и ова. Вилен остана да живее во селото, беше почитувано ците зашто беше добар, умен и секому помагаше. Неговата добрина се рачуна секаде и многумина луѓе доаѓаа да бараат совети и помош од него. Ете, тоа е крајот на оваа приказна. Таа толку знае за доброто дете Вилен, за старецот Сезнаел, за добриот рибар и за лошиот Баул. Јас го запишав сето тоа што останало во сеќавањата на приказната. Сега,
Секојаш кога ќе видам ѕуница, пред очи ми е приказната за доброто дете Виле и се прашувам, дали тој и Ладе успеале да ги ослободат робовите на лошиот Баул? Јас верувам дека ги ослободили. Ме интересира и тоа дали Вилен некогаш пак се вратил кај стариот рибар да поминат заеднички уште некој убав ден. Верувам, иако немам разбрано, дека се вратил. Вилен не можел да го заборави своето ветување. Од приказната не разбрав како се викало селото. Тоа може би постои денес, но сигурно се вика инаку, а и Зелената планина може би има друго име. Може би се вика Шарпланина или Плачковица, може би. А и големата река сигурно постои, но има многу големи реки, па не можам да знам точно на која река се мисли во приказнава. Ете така било и така останало во приказнава, а може би сето тоа е вистина.